Можам само да се согласам и тоа е истото што го изјавувам во сите, не знам, повеќе од 6 месеци и повеќе од како сум на оваа позиција, дека е тоа прво домашна обрска. И се надевам дека ова ќе биде последната јавна опомена и дека лекцијата ќе научиме сите, пак ќе кажам, секој во своите надлежности, најпрофесионално да си ја ги вршиме работите. Најслабата карика е правосудниот систем, заради тоа што можат сите други институции да покажат успех во борбата против корупција и организиран криминал, ако тоа нема завршница, ако продолжиме да бидеме сведоци на преговарање на вина со криминалци, со само заради тоа што некој може да си дозволи да си ја купи слободата, мислам дека ќе продолжиме понатаму со дерогирање на системот и со едноставно со девалвирање на општеството меѓутоа и на државата генерално.